Во вчерашните заеднички заклучоци во врска со новиот правилник на Хрватска за увоз на свежо овошје и зеленчук, денеска министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски телефонски разговарал и со министерот за земјоделство на Хрватска Толушевиќ, кој покажа интерес за изнаоѓање на решение на настанатиот проблем, соопштија денеска од Министерството за земјоделство. Сите страни треба да ги почитуваат обврските од договорите за стабилизација и асоцијација помеѓу Европската унија и земјите од Западен Балкан, оцени Европската комисија во врска со трговскиот спор меѓу Хрватска и западнобалканските земји околу земјоделските производи. Струмичките земјоделци со надеж дека ќе се откочат пазарите со цел непречен извоз на нашето производство. Мислам дека пред се за нас како држава која што немал дел од количините на земјоделските производи ги извезува во оваа држава, мислам дека оваа работа ќе сноси доста штетни последици, бидејќи, пак ќе кажам, доста од количините на земјоделските производи завршуваа баш на хрватските пазари. Меѓутоа, да се надеваме дека ќе се најде решение за излез од оваа ситуација. Еве, конкретно, да речеме, владата презеде една добра мерка и по брза постапка и интервенција на дотичниот министер, мислам дека е деновиве на разговори во Хрватска, баш поради оваа проблематика и мислам дека да се надеваме дека ќе се најде решение за излез од оваа криза, иако за решение на поништување на оваа одлука може да донесе само хрватската влада или Европската унија, бидејќи тие се членка на Европската унија. Министрите од регионот ја повикаа и Европската унија да се вклучи во решавањето на овој проблем. Меѓу другото, во заклучоците се надеваат дека секоја земја до решавање на проблемот, за да ги заштити сопствените економски интереси, ќе превземе конкретни мерки и механизми кои сметаат дека ќе бидат адекватни.